Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. Од Алјаска до заливот на југ, американците денес го слават Денот на независноста, 236-та годишнина од Декларацијата за независност од британското владење. Синоќа генералната проба на Националното шеталиште во Вашингтон беше прекината заради невреме, додека многу луѓе се уште се без струја во главниот град на САД. Започнуваме со вести. Неделните силни бури денеска и натаму без струја се 1,3 милиони домови и бизнеси во источниот дел на САД. На запад на САД, пак во Колорадо, повеќе од 300 домови изгореа во див пожар. За денеска, повеќе од истото велат метеоролозите, температури околу 40 Целзиусов степен, а на многу места се откажени планираните огномети заради опасност од пожари. И голема вест од областта на науката и здравството. Во САД е одобрен првиот тест за HIV, што може да го купите без рецепта и да го администрирате во приватноста на својот дом. Тестот носи име ORA Quick In-Home HIV Test и дава резултат за 20 до 40 минути преку тестирање на плунката. Ке почне да се продава во октомври. Ако сте на пикник или едноставно надвор, пчели околу вас не се многу пожелни. Ве покануваме сега да размислувате на не толку конвенционален начин. Што ако ги нема пчелите? Што ако ги снема сосема? Можно ли е ние да вознемируваме суштества кои немаат интерес за луѓето, а се многу корисни за нас? За неразбраните пчели е приказната во продолжение. Бидете добри кон пчелите. Тие се важни. Ако немавме опрашувачи, ќе јадевме само храна, што ветрот ќе опраши како трева жито грозје. Джеф Милер има компанија што продава пчеларска опрема. Заедно со основното училиште Вокер Джонс, започнал градина за која се грижат ученици и локални волонтери. Не може да зборувате за урбано фармерство без да зборувате за опрашувачи, кои се важни како водата и сонцето. Многу аспекти од вашиот живот се зафатени со опрашувањето што го прават пчелите. Хайди Волф се окружила со пчели уште од 13 години. Сега ги студира пчелите на Универзитетот Джордж Вашингтон. Растенијата не може да напредуваат без опрашување. Циклусот не е завршен без тоа. И додека повеќето од нас на пчелите гледаат како на опасност, Милер и Волф велат дека тоа е големо недоразбирање. Милер тврди дека тие се миролјубиви. Ако ве боцнат, ќе умрат. Зарем тоа не е доказ? Како камикази се, но реално овде не сме имали инцидент. Милер е убеден дека тие не сакаат многу да се мешаат со луѓето. Фокусирани се на својата работа, собираат нектар и полен и го носат назад во колонијата. А таа работа не е само медот што го добиваме и што некој друг не може да го направи. Обединетите нации велат дека пчелите опрашуваат над 70 од 100 видови жито што обезбедува најголем дел од светската храна. Не ги убивајте пчелите заради пестициди и недостигот на растителна разноликост. Тие се и онака во опасност. Полицијата во САД е збунета од новата синтетичка дрога и незините бројни варијации, легални во многу сојузни држави. Полицијата вели дека така наречената сол за капење, наводно најпрво се појавила во Европа како дрога, популарна во ноќните клубови, а се произведувала во Америка. Во продолжение, за дилемата со која се соочуваат агенциите за спроведување на законот, без постоење на федерален закон за овој вид на дрога, ниту соодветен тест за нејзино навремено откривање. Општината Аугуста во Вирджинија е рурално место во планинскиот предел Блу Рич, во непосредна близина на Вашингтон. Ова место се соочува со голем проблем. Туку што добивме повик дека маж трчал по улица без никаква облека на себе. Ова е заменик шерифот Джереми Мекманавај. Тој вели дека човекот бил издрогиран со сол за капење, но вид на дрога со бизарни ефекти, халуцинации и насилнички напади. Друг човек наводно украл автобус и удрил со него во продавница во која сакал да влезе пред да отвори, зашто му требала сол за капење. Само годинава има регистрирано преку 1000 слични повици. Шерифот Ренди Фишер вели дека општината Аугуста има репутација на главен град на метафетаминот.
Практично, само на такви случаи работевме. Кога нивниот број почна да опаѓа, се појавија овие, со сол за капење. Корисниците на метафетаминот се свртеле кон солта за капење бидејќи ефтина и одредени верзии се и натаму легални. Ова се рекламира како средство за чистење стакло. Ништо друго, освен чиста енергија, има во него. Сите легални верзии на сол за капење се производи што се користат во домакинствата. Солите што доаѓаат овде најчесто се произведуваат во Југоисточна Азија или во Кина, а се дистрибуираат преку Њујорк. Заради камуфлажата во хемискиот состав, солта за капење може да има многу деривати, што само го отежнува незиното откривање. Ова е полицајецот Тод Лојд, специјалист за наркотици. За метафетаминот или кокаинот имаме тест, но во овој случај не можеме ништо да сториме. Сите се согласни за потребата од федерален закон против сите соли за капење и нивните деривати. Но санкционирањето на соединение со многу мелливи компоненти е тешко. Додека се работи на тоа на легален план, корисниците остануваат на улиците во неможност да добијат соодветен третман. Сите сакаме органска храна. Се што е произведено без пестициди и други хемикалии е добро, нели? Но дали е доволно? Тоа е прашањето на кое утре ќе ви дадем одговор. Утре во Ньюсфлеш. Што е потребно да се исхранат 9 милиарди луѓе на планетава? Доволно храна или квалитетна храна? Гледајте утре во Ньюсфлеш. И тоа е се за денешнава емисија. Ако нешто пропуштивте, појдете на нашата интернет страница glasnaamerika.com. Таму е нашава емисија и многу повеќе. Јас сум Лилица Китановска, вие го гледавте Ньюсфлеш на Гласот на Америка на македонски. До гледање до утре!